Шест члена се доволни за нормално функционирање и легитимни одлуки на Државната изборна комисија, истакна денес претседателот на ДИК Александар Даштевски. Со шест членови тоа е воопшто познато дека може да функционира ДИК, бидејќи е потребно мнозинство од гласовите во ДИК и според деловникот можеме да функционираме и со шест членови сосема солидно, секако би ни било од полза доколку се избере седмиот член и тоа го оставам, нели, на надлежните органи, односно на Собранието на Република Македонија. Прашан дали при изборот на членот на ДИК се консултирал со претседателот на Собранието, Даштевски одговори: Ние не се мешаме во тоа, бидејќи тоа е регулирано во изборниот законик, членовите 27, 28 и 29, и оставаме Собранието према членовите да постапи и да избере член. И постапката е во тек, како што реков, би било корисно за нас, меѓутоа не е наша работа да се мешаме ние да кажуваме таму. Тоа, како што знаете, сите не функционира на тој начин. Си има закон и според закон треба да се постапува, така што ние нема што да кажуваме. Ако ние се замешаме, тоа значи дека ние не постапуваме според законот, бидејќи не е наша работа ние да кажуваме што треба да направат. Во однос на тоа дали до ДИК се поднесени кандидатури за претседател на државата, Даштевски рече дека прво треба да се распишат изборите, пошто почнуваат да течат сите рокови.